Учењето не е спринт, туку маратон. Методски упатства за настава на далечина. Наставата на далечина има сосема поинакви правила од наставата во училницата. Зошто не можеме да го препишуваме начинот на работа и распоредот од училницата на онлайн часовите? Наставниците ќе потурнат, но и ним им е потребна подршка. Препорачуваме. Формирање оделенски и предметни тимови кои заедно или на смени ќе планираат и ќе изработуваат материјали. Воспоставување заедничка база на ресурси, не само на ниво на училиште, туку и пошироко. Ограничување на времето поминато со децата и родителите. Време за одмор за наставниците. Формирање групи за подршка. Но не очекуваме да бидат постојано на располагање. Секој ден да подготват нешто ново, дека ги имаат сите одговори.